Добар ден! Во денешното интервју со големо задоволство ги поздравувам нашите денешни гости Александар Илиевски од Кавадарци и господин Зоран Велков, дефектолог во Основното училиште Страшо Пинџур, Кавадарци. Тој е човек со големо срце и работниот век го посветил на лицата со потешкоти во развојот. Денес ќе имаме можност да ја слушнеме животната приказна на Александар, приказна која ќе не поттикне на размислување, на емпатија, на восјет, а истовремено и ќе ни помогне да ги нарушиме стереотипите и предрасудите кои што ги имаме за лицата кои што има потребна подршка и помош. Александар ќе не потсети дека секој човек, без разлика на различностите, има што да понуди, може да биде активен и да има исполнет живот, но само тоа може да го направи доколку му се даде можност и нормално доколку има подршка. А подршката се разбира дека треба да бидеме ние. Добар ден. Добар ден. Дали можеш да ни се представиш? Јас сам Халевски. 90-та година сум роден. 3 јануар. Значи имаш колку години? 35 година сум. 35. Како би се опишал еве ти со неколку зборови? Спортот, фудбалот и се држам сите другари. И Горан Турносов е добар другар. Исто школа беме. Спомна училиште, дека сте били во исто училиште. Дали можеш да ни кажеш дали имаш завршено средно образование и каде имаш завршено, ако имаш? Имам завршено Скипи Искра, земјелие. Значи Искра Штип имаш завршено. Да. И еве, например, дали сакаше да одиш на училиште и додека одеше на училиште, што ти беше тебе најинтересно? Бев во средна школа, Штипинска. Многу ми е интересно со девојка имам таму. И девојка имам, да. И може да се ожена, че имам своје деца. Сега моментално не си вработен, но еве во иднина што би сакал да работиш, со што сакаш да се занимаваш? Со деца, со Страшо Пинџур. Ја, со Стамбе Зоки. Сакаш со мене да биде и да помагаш. Одлично. Еве, дали би можел да ни кажеш кои работи најмногу ги сакаш и во кои работи најмногу уживаш кога ги правиш? Чувам бразат децата. Кативам со валам древца дома, во дворот, го гледам и мото куќе. А надвор дома шо сакаш да правиш? На трчање. На трчање одиш. Друго? И младенски во парака. Ода. Порака во младински оден, да. И спортската сала јасен. Ода. Да гледам кошкар, тиквеш. И коментарите. Исто. Па еве кажа дека имаш очигледно многу, дека си активен, дека имаш многу обврски. Како ги ни раскажи еден твој ден? Како изгледа еден твој обичен ден? Обичен ден, тоа е одам на сестрата таму, во Волчиња ве, да не могнам таму со дечините. На сестрата, со војко сум таму. И друго што правиш од текот на ден? Каде одиш? Одам и комшиката на Тонија. Шишта, добро.